Очекуван е зголемениот отпор кај македонската јавност за внесувањето на бугарите во Уставот. Аналитичарите објаснуваат дека политичкиот амбиент кај источниот сосед од една и однесувањето на етничките бугари во Македонија од друга страна го зголемуваат револтот кај македонците. Масло на огнот се додава и со непризнавањето на македонскиот народ и јазик, вели поранешниот амбасадор Јован Донев. Реакцијата на македонската јавност е во однос на изјавите на бугарските политичари, резолуциите што ги донесе и така натака, непризнавањето на македонската, а македонскиот народ и јазик не е нешто што сигурно дека македонците ќе го прифатат такво нешто, и тоа е една од очекуваните реакции, дека они ќе реагират на тој начин. Тоа е едната работа, меѓутоа втората работа што мислам дека исто така битна, а тоа е однесувањето на да речам етничките бугари во Македонија. Согласно последната анкета на Институтот за демократија, дури 2/3 од македонските граѓани или 65% се против внесувањето на бугарите во преамбулата. Според етничката припадност, мнозинството од 80% на етнички македонци се против уставни измени, додека пак 53% од испитаниците, идентификувани како етнички албанци, даваат поддршка на уставните измени. Донев потенцира дека отворањето на уставот е прашање за која треба да одлучат македонците и посочува дека пазарот на албанскиот политички блок е погрешен. Прво, владата требаше да се стави прст на чело кога размислувала да прифати да се внесат бугарите во уставот, мимо нешто што не беше внесено во договорот. Оваа гарнитура, владачка гарнитура во суштина нема однос кон јавност. Нагледа по секоја цена на тоа што го зацртала да го внесе во уставот, и прави повторно грешка, посебно албанските политички партии. Тоа морам да го истакнам исто така, дека те мора да водат сметка дека прашањата за идентитетот на македонците, за внесувањето на бугарите во уставот на Македонија е прашање за кое што треба да одлучат македонците. А не може Бујар Османи да презима улога на медијатор. Освен анкетата на Институтот за демократија, дека мнозинството македонски граѓани се против уставните измени, покажа истражувањето на јавното мислење на МКДМК и ИРИ. Позитивен став во врска со уставните измени за запишување на бугарите во уставот имаат само 20% од испитаниците, додека негативен став имаат приближно половина или 48,7%, покажа анкетата на МКД.МК. И според мерењето на јавното мислење на ИРИ, за внесувањето на бугарите во преамбулата силно не се согласуваат 38% од испитаниците, додека 11% целосно се согласуваат. Истите анкети покажаа изголемен евроскептицизам кај македонските граѓани.